Почитувани гледачи, уште едно утро сте заедно со нас на Канал 5 телевизија. Започнува најновото вторничко издание на Здрава Македонија. Добро утро, ви посакувам убав ден, ви посакуваме всушност убав ден заедно со мојата колешка Бубе, со која што и денеска ќе бидеме заедно се до самиот крај, ќе ги споделиме сите оние содржини кои што ги подготвивме за вас.